Денес филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип е домакин на гостите, професори, нашите ценети партнери од Сдруженијето на преведувачи на Република Македонија. Како што знаеме дека ние како филолошки факултет ги произведуваме, го произведуваме и профилот на преведувачи и толкувачи, кој што е многу важен за една јазична група, како што ја произведува филолошкиот факултет, и сметаме дека Сдруженијето на преведувачи на Република Македонија е токму она алатка која ни е потребна за да можеме ние практично да ги профилираме нашите идни преведувачи и толкувачи, и поради тоа направивме еден проект стекнување и развивање на компетенциите на преведувачите и толкувачите на нашите, на нашиот филолошки факултет од сите јазични групи: англиски, германски, турски, во паралела со македонскиот јазик. И еве денес ние ќе се обидеме практично со помош на нашите колеги од ова сдружение да им покажеме на нашите идни преведувачи и толкувачки со што ќе најдат кога ќе излезат на пазарот на трудот како готов профил. Денес поточно ќе се запознаат со книжевниот превод, кој што е многу битен за еден преведувач и толкувач, и за тоа ќе говори нашата колешка повеќе од ова сдружение. Овдека сме затоа што имаме добра соработка со факултетот, филолошкиот факултет овдека, и затоа што како сдружение се залагаме за унапредување на професијата, за нејзина поголема видливост и праведен третман во општеството, и за професионален развој на самите преведувачи и толкувачи. А овде, како и на другите факултети, но и овде сме сега на покана на филолошкиот факултет, за да може со нашите идни членови, т.е. со оние кои што за некој по кој ќе завршат студиите, ќе влезат на пазарот на труд како професионалци од областта на преведувањето и толкувањето, да споделиме одредени искуства и да поработиме малку на она што ќе им представува една професија, иден ангажман и работа, а кој, во кој навлегуваат сега, тоа е книжевниот превод. Нешто што кај нас не е поставено така и не се работи кон достојно почитување на тој труд и вреднување на тој труд во општеството. Работилницата е осмислена така што студентите ќе работат на еден текст, за, и ќе произведат негов превод, па потоа она што ние сме го направиле како превод ќе го дискутираме со нив, да видиме каде се разликите, да можеме да позборуваме за дилемите, за различните решенија, затоа што преводот е нешто кое што се заснува врз почит кон оригиналноста на авторот, но во исто време значи и почит кон индивидуалноста на преведувачот, но и специфичноста на јазикот од кој се преведува и специфичноста на јазикот на кој се преведува, затоа што едно книжевно дело преведено на македонски или на било кој од јазиците што се зборуваат во Република Македонија треба да звучи како да е, да кога го читате, да имате чувство дека читате дело кое што е создадено на тој јазик на кој што е преводот, а тоа е многу одговорна и тешка задача. Токму затоа реков оригиналноста и стилот на авторот, но и оригиналноста и спецификат на преведувачот и спецификите на јазикот на кој што се преведува. Мора да се истражува предходно за да се види што е она што го карактеризира стилот на авторот и како тоа на македонски ќе звучи.